Никако да престанат дојавите за бомби во училиштата ни Скопје утринава околу 10 часот на електронските адреси до вкупно 39 училишта, од кои 21 средно и 18 основни, е напишана порака со закана дека негде во објектот е поставена експлозивна направа. Лошо ми доаѓа за нив, зашо губат школо, време губат. Ние втора смена што сме имаме, а прва смена немаат, кога имаат бомби, немаат до сега, ама сега го направија онлайн да ги ставаат. Например, ке имаат бомба и за 2 сати им даваат време да стигнат дома, па онлайн да се пуштат. Може да се примети дека само трета и четврта година се бомбите у таа смена. Во прва и втора година, мислам дека само една бомба имаше до сега. Сега не се случува само и кај нас средношколците, туку и кај многу во основните училишта. Ние барам горе-доле знаеме како да се сногаме, но сепак за малите е терор. Од Министерството за образование за телевизија 24 велат дека училиштата веќе имаат искуство со предавање на наставниот материјал преку интернет од периодот кога беше пандемијата со COVID-19. МОН даде препорака до училиштата во деновите кога има заканувачки дојави по евакуирањето на наставниците и учениците истото да се насочат кон дома, од каде би се приклучиле на онлайн настава, со цел на времено остварување на наставните планови за совладување на предвидениот материјал. Онлайн наставата не е идеално решение, но сепак е добра алтернатива, сметаат учениците што ги анкетираше телевизија 24. Тоа е добар алтернативно решение, за да не се губи многу од материјалот за сите ученици. Но сепак онлайн наставата, како што се покажа кога беше короната, не беше баш најдобриот извор на учење. Колку е добро за самите ученици да не се премине во онлайн настава, мислам дека поефективна е со физичко присуство на наставата. Од оваа ситуација им е смачено на сите во семејствата на учениците. Надлежните мора да најдат решение и ова да прекине. Затоа што една цела генерација веќе како губи многу со тоа што немаат физичко присуство на настава. Не е тоа решение, у никој случај не е решение. Тоа може како дополнение да биде, да, меѓутоа да го замени училиштето не е во никој случај. Тоа е многу многу лошо, деца се малтретират. Секој втор час бомба. Тоа е навистина трагедија. А не знам зошто властите не можат ли, не зашто да не успеат тоа да се открие како е, што е. Откако завршија сите проверки од единиците за антитероризам при Министерството за внатрешни работи, е утврдено дека и денеска станувало збор за лажни дојави.